молодая земля на проект мебели. Что? Умеешь ли ты да сакаш? Овие се твоите нови мама и тато. Хабен да родиш. Душата ми се исуши за детенца. Погрешна дупка да не го пикаш. Првото дете мене ќе ми го дајете. Имам царски рез, а не сум раѓа, мамо. Да, да, да. Немам матка, сисо. Толку се радувам. Тебе си бил Господ.